Dragi sograđani, počitovana javnost. Владимир Кроневски, еден од првите директори кои Димитар Ковачевски ги назначи по стапувањето на функција премиер. За Кроневски, кој сега е веде директор на службен вестник, ова нема да биде прва јавна функција. Од 2007 до 2017 тој е раководител на секторот за јавни паркиралишта при јавното предпријатие Градски паркинг Скопје. За 2018 па до неговото скорешно разрешување да ја врши улогата помошник директор во истото предпријатие. Воедно од 2017 до 2021, тој член на Советот на Обштина Карпош, пред Советничката листа на СДСМ. За време на неговото работење во јавното предпријатие, јавно достапни се информациите за 20 тендери во вредност од над 2 милиони и 600 илјади евра, кое градски паркинг им ги има доделено на компанијата за информатичко-комуникацијски технологии Nexsense, во која неговиот брат, Васко Кроневски, е извршен директор и кособственик. Затоа апелираме до Државната комисија за спречување на корупцијата да утврди дали се можни импликации за коруптивно влијание и судирни интереси заради роднинските врски помеѓу овие две лица. Тоа би значило дека кадрите со кои СДСМ располага за раководење на државата работат на штета на граѓаните. Сепак, јасно е како ден дека СДСМ не е партија која ќе застане на страна на интересите на сите граѓани, туку на бизнис кликите кои ја полнат со пари и ќе се грижи за нивната добробит, затоа што заедно може да ги трошат државните каси. Ви благодарам.